Почитувани граѓани, 11 октомври е символ на револуционерниот дух и непокор на Прилеп и прилепчани. Датум тесно поврзан со градот Херој. Ден кога од Прилеп започна борбата за слобода и државност. Денеска им оддаваме почит на борците од народно-ослободителното и антифашистичко востание. Денес го славиме нивниот несебичен и херојска жртва. Имаме обврска да не го заборавиме нивното дело и во иднина да градиме собствени победи. Тие се бореа за слобода. Ние имаме обврска да се избориме за поголем економски развој и подобар животен стандард. Нека ни е честит вековите за многу години 11 октомври. Ви благодарам.